За вашето утрешно мени, како предјадање, ви предлагаме да подготвите панцероти наполитана. Пршутата е сечкаме на парчиња. Макдоносот ситно го сечкаме. Чаденото сирење го сечкаме на коцки. И сирењето го сечкаме на коцки. Во длабок сад ги ставаме брашното и прашоко за печиво. Посолуваме. Додаваме 125 мл вода. Со рака замесуваме тесто. Во друг сад ги кршиме јајцата. Ги матиме со вилушка. Ги додаваме исечканиот магдонос, урдата и ренданиот пармезан. Мешаме со вилушка додека смесата се соедини. На набрашната работна маса со раце го размесуваме тестото. Го делиме на 10 дела. Од секое парче тесто формираме топче. Од првото топче тесто на набрашната работна маса со сукалка разлекуваме кора. Филот од јајца и урда го зачинуваме со мелен црн пипер. Со лажица врз кората нанесуваме фил. И по неколку коцки од двата вида сирење, како и парчиња пршута. Ја свиткуваме кората на половина. Со прсти ги притискаме краевите да се залепат. На ист начин ги подготвуваме сите панцероти. Ги пржиме во тава на оган со поголема количина загреано масло. Испржените панцероти ги ставаме на чинија обложена со хартија. Панцеротите скалесто и во круг ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со парчиња сирење, кругови црвена пиперка и гранчиња француски макдонос. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 40 минути. Добар апетит!